Крајната цел е да се направи хаос. Да се направи една мешавина од различни информации во кое што ќе се потврди тезата дека сите се исти. Од нашиот мониторинг забележуваме многу често и дезинформации кои што се насочени кон дискредитирање на договорот со соседна Грција, односно Преспанскиот договор, како и договорот за добро соседство со Бугарија. Од другите примери би можела да истакнам и дека често гледаме и злоупотреба на мигрантите, гледаме и дезинформативни наративи за измислени непријатели, како например Сорос, а во последно време со пандемијата ковид, неговото место го замени Бил Гейтс. Како што цело време нели се вика и сите се исти и во политиката, сите се исти, не знам, и во забавата, во секаде во сите сфери на општеството, така да се каже, сите се исти. И новинариве се исти, и тие што се школувани, и тие што не се школувани, и тие што се професионалци, и тие што не се професионалци, и тие што се рекетари, и тие што не се рекетари. Сите се исти, сите се рекетари, сите лажат, сите пуштаат лажни вести. Не верувајте никому. Главната идеја е, ако можеме што повеќе да ја поклопиме таа вест, за да бидеме што појавни. Сега социјалните мрежи даваат можност да ја проширите вашата вистина наспроти таа другата вистина. Тие што ве почитуваат, што веќе ви се, да речеме, лојални читатели или читатели кои што постојано ве следат, ве отвараат, да ја исто така да ја прошират информацијата. Прво, дискредитација. Ако некому не му се допаѓа критиката, а недостасуваат факти и аргументи за одбрана, тогаш критичарите се напаѓаат со навреди и дискредитирање, извртување. Оваа техника се користи кога некому не му се допаѓаат фактите, па истите се извртуваат, а резултатот од тоа е полувистина, која што многу често е поопасна отколку комплетно измислена лага. Дефокусирање се случува заради одвлекување на вниманието на јавноста од клучни моменти или теми или историски постигнувања, вознемирување. Во смисла кога одредена држава спроведува одредена политика и одбрала пат според мислењето на мнозинството на граѓани. Тогаш се случува трети страни на кои што тоа не им одговара да пласираат дезинформации со кои што ја вознемируваат јавноста. Последната техника, која што е особено битна за нашето мултиетничко општество, е техниката кога се пласираат дезинформации кои што креираат поделба или продлабочување на поделбите по партиска, етничка или верска основа, а многу често гледаме и дезинформации кои имаат за цел да создадат поделба помеѓу нас и нашите соседни држави. Генерално, целта на дезинформациите во изборниот процес е да ги подкопаат овие демократски принципи.
преку ширење на дезинформации кои што може да имаа најразлична форма, како на пример извртување на факти, теории на заговор, комплетно измислени информации и полувистини, целта е да се дефокусира јавноста, да се внесе хаос информацијски, да се внесе поделба и раздор, а сето тоа на крај ја намалува довербата во процесите и во институциите. Главното оружје на борбата против лажните вести е да продуцираш што повеќе вистински вести. Значи, главното оружје против непрофесионално новинарство или пропагандистичко е да продуцираш што повеќе професионално новинарство, вистинско новинарство. За успешно справување со дезинформациите, без разлика дали доаѓаат од домашни актери или странски, потребен е посеопфатен и покоординиран пристап. Ова значи вклученост на државните институции надлежни, на експертската јавност, односно академијата, и кредибилните медиуми, новинари, како и граѓанското општество.